Почитуван градоначалник Јовановски, каде е програмата «Живот за сите»? Каде се проектите што ги ветивте? Изгледа, реален беше само сомнителниот локум и кафето што ги поделивте меѓу граѓаните во предизборниот период. Повторно, китеки се со туги перија, бесрамно се обидувате да присвоите проекти од предходната власт и да ги прикажете како свој. Ова ли е максимумот ваш и на вашите соработници? Зар безидејността го достигна врвот по само неколку месеци практикување власт? Се пофаливте дека подпишавте договор за грант од ИПА програмата за реконструкција на патот Прилеп-Селце, а го скривте фактот дека целокупниот проект беше изработен од предходната власт во јули 2017 година, кога се донесе и одлука на Советот за проектот кој што се аплицираше за средства во ИПА програмата. Повеќе од јасно е дека ќе се обидете да ги присвоите заслугите и за проектот за изградба на кружен тек кај мостот Табана, па затоа да се подсетиме дека тој проект се изработи во октомври, а се аплицира во ноември 2016 година, исто така од локалната власт предводена од ВМРО-ДПМН. Ги подценувате граѓаните и гласачите, и им подметнувате кукавички јајца во обид да ја прикриете својата безидејност и срамот, дека не сте во можност да исполните ниту едно од дадените ветувања. Наместо работа, тргнавте на пат околу Европа, направивте театар наречен Граѓански парламент и успеавте да им се реванширате на 300 свои сограѓани и нивните семејства, бркајки ги од работа и оставајки ги во незавидна економска состојба. Не ја намаливте цената на водата, не ги вративте младите назад, ги излагавте со граѓаните роми од Три Багреми и Мексико и не им обезбедивте приклучок за струја и вода, а успеавте целосно да го уништите спортот и да ја стопирате изградбата на градскиот стадион Гоце Делчев. Дали ваш прв проект ќе биде поставувањето двојазични табли во Прилеп на македонски и на албански јазик или претворење на участокот во музеј на соживот и добрососедство, останува да видиме. За крај, иако се китите со сработеното од ВМРО-ДПМНЕ, ве повикуваме и ве поддржуваме и во иднина да продолжите да ги реализирате проектите што се аплицирани и средствата обезбедени од предходното раководство на Општина Прилеп, како и да ги завршите започнатите проекти од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Оти тоа се проекти во интерес на граѓаните на Прилеп.